Славиме стотка и за роденденот прашавме, како би изгледала вашата реклама за Скопско? И акција! Во мојата реклама не би постоело топло пиво. Па ни на плюс 50. Дејан знае како да ужива. Ама знае и Владко. Кај него, Пиводром Достава има во секое мало и никој не ја испушта дружбата за да оди по пиво. Александар не би ни морал да оди по пиво. Си има пивовод, Скопско му стигнува право дома. Па има ли нешто по-добро од тоа? Има. Во рекламата на ИНА, Скопско е најдобро кога се дели со најблиските. Дури и кога се најдалеку. А во мојата реклама, најважната собера цело друштво. Скопско и се... Стоп. А шишето? Онака ладно, со една капка што тече по него. Не ни мислевме реклама без шишето, а ни без вас, зашто Скопско сте сите ви. За наредните 100, Скопско и се е можно.